Вака, Инфомакс има најразвиена и тоа неплатена мрежа на наушници во Македонија. Сашо, тоа е точно. Ја вака у приватни разговори, у неформални, често знам да кажам дека не постои човек, нели, кој што, наушник во градот кој што ми го нема бројот. Тоа не се душници у смисла вака душници грубо звучи. Тоа се луѓе кои што гледаат неправда, чувствуваат неправда, гледаат како некој на нефер начин врз нивен грб, врз нивна штета си прави за себе добро, додека ги уништува сите околу себе. И тоа се луѓе кои што им е прекипено, обзнанувањето на вистината е единствениот начин да се спречи било каква неправда, зло и штета и по самите себе, но и по државата. Тоа не се душници, тоа се луѓе кои што едноставно имаат информации кои што ги споделуваат, за да се заштитат прво сами себе.